овошјето и зеленчуците, тоа. И зејтинот и јајцата. Зејтино, јајцата, ова, и млекото, јогуртот. И лебо е поскапен, осети. И, ма све е поскапено, бе, истина, не правиме муабет. Пензионериве, тешко. Не може. Не можеме. Многу работи не може да си приуштиме. Не дај Боже нешто да затреба дома, тешко можеш да си купиш. Прво, месните производи има покачено. Јајцата се покачени, зејтинот е покачен. Па се знае како се живее, сиромашки. Ова не е живот. Што ќе прават овие пензионери со 12, 15 илјади тие? Ја не знам како мислат. Они си ги направија платите големи, за нив нема криза. Тоа стално се збори дека, на пример, ќе се поевтини тие работи, тие покачуваат и така си остануваат. И може ќе му текнет после некој ден, на пример, да, овај, ѓомите ќе поевтина, први ги покачуваат и после истата цена се останува. Поголем број на артикли има покачено сега. Да набрајам, не знам, али осеќам у, како се вика, една иста пензија, а па скоро и исти одлив на пари, одлив на артикли, а парите сѐ помалку ги има.